Почитуван председателе, почитувани министри и министерки, почитувана екселенцио, многу почитувани поранешни пратенички, председателки на клубот на пратенички, почитувани колешки и колеги пратеници, почитувани меѓународни организации, граѓански организации, почитувани медиуми, почитувана македонска јавност. Дозволете ми на самиот почеток да го честитам 8 март, меѓународниот ден на жената. Ден кога се одбележува борбата на жената за економска, политичка и социјална равноправност со мажите. Денес е важен ден за нас. Не само затоа што е 8 март, туку затоа што успеавме во нашата идеја. Прва пленарна седрица за унапредување на родовата еднаквост. Да ја организираме токму денес, на 8 март, во период кога клубот на пратенички навршува 20 години постоење. Затоа, ви благодариме председателе на Собранието, што ја препознавте нашата идеја и што прифативте да ја одржиме седницата денес. Овде би се повикала на една силна мисла на Опра Винфри, која ќе рече: освен ако не правите големи дела, не е важно колкава мок имате. Клубот на пратенички во Собранието низ годините наназад направил големи постигнувања на планот на родовата еднаквост. Па во тој дух продолжуваме сега и ние актуелниот состав на пратенички. Покрај сите бури и препреки, 20 години надпартиска соработка како моделна соработка по која е препознаен клубот на пратенички, придонесе да придвижиме одредени родови перспективи како во донесувањето на повеќе закони, но уште повеќе кон тоа да тежнееме да бидеме упорни во промените кои допрва треба да дојдат. Затоа, родово сензитивниот парламент нека биде позитивен пример за унапредување на родовата еднаквост и охрабрување на сите жени во општеството. Сите вие кои не поддржувате, не јакните, не правите посилни на патот да станеме посигурни во нашите одлуки, постојано ни укажувате дека Собранието не е само место каде што жените можат да работат, туку и место каде што жените сакаат да работат и да го дадат својот придонес за општеството. Како резултат на добрата соработка на клубот на пратенички со граѓанските и меѓународните организации, денес во Собранието имаме повеќе обучени пратеници и пратенички за родовите прашања. Во овие процеси на едукација осознаваме и препознаваме дека е потребна работна средина без вознемирување. Потребен е предвидлив календар за работа, родово сензитивен јазик, собрание во кое проценката на родовите влијанија во законите мора да стане задолжителна пракса. Собрание во кое имаме посебни пленарни средници на кои што ќе разговараме за родовите прашања. И тоа се случи. Првата пленарна седница за родовите прашања, која веруваме, ќе стане пракса и јаманет на сите следни парламентарни состави. Во овие 2,5 години, ние пратеничките поминуваме низ тежок период на пандемијско и постпандемијско време. И овде, морам да кажам, најмногу погодени беа повторно жените. Разговараме, бараме решенија, предлагаме мерки и политики за ублажување на последиците. Нема да се повторувам на законските решенија и се она што беше превземено во овој период, кажа министерката во нејзиното излагање, но она што сакам да кажам, дека во сите овие закони, како клуб на пратенички, како пратенички, делувавме со своја амандмански интервенции во правец на подобрување на сиве овие законски решенија, кои што значат унапредување на положбата на жената во општеството. Морам да кажам дека во моментот работиме на неколку актуелни теми. Работиме на намалување на данокот на додадена вредност од 18 на 5% за производите за менструална хигиена, за измена и дополнување на овој закон, кој што сега е во собраниска процедура, а за кој што ние пратеничките делувавме со свој амандман
и на некој начин предходно дадовме интервенција во новиот закон, во новата измена и дополнување на законот, ова решение да стане реалност. На тој начин влијаеме на намалување на менструалната сиромаштија, која што за жал се уште е присутна и на нашите простори. Бевме од почетокот и со Националната федерација на фармери. Денес веќе имаме решение за регулирање на породилно отсуство. Решение кое што може би е прв чекор, кој што значи тенденција кон системско решавање на овој проблем. Преку јавна расправа, кој отворивме и прашањето за промени на законската регулатива, за поголема подршка на пациенти кои се соочуваат со неплодност. И овде следува измени во Законот за здравствено осигурување. Ја подржуваме и се приклучуваме на законодавната иницијатива на измени на Законот за заштита од вознемирување на работно место или така познатиот закон за мобинг, каде што иницијатива се очекува да поднесе ЛАК Агролидер во рамките на програмата на NDI во проектот «Жените и мажите водат» за внесување на политичкиот мобинг во овој закон. Во тек сме и работиме и уште на други закони. Соработуваме со регионот и ја зајакнуваме регионалната соработка. Ова е многу важен момент, затоа што веруваме дека заедно сме посилни, посигурни, побезбедни. Но има нешто многу чувствително, што како жени политичарки, но и како жени воопшто, повеќе не можеме да го игнорираме. Говорот на омраза кон жените во политиката станува реален и сериозен проблем за нас, но и главна пречка за жените да се вклучат во политиката. Затоа и улогата на клубот на пратенички во собранието мора да биде проактивна на овој план. Женската солидарност ни е потребна повеќе од било кога досега. За жените во политиката, говорот на омраза е препрека што често не може да се надмине со собствени сили. Говорот на омраза врз жените во политиката оди подалеку од зборовите. Тој создава опасна средина, која ги подкопува демократските процеси и човековите права. Ерата на социјалните медиуми направи наплив на неконтролирано ширење на навреди, понижувања, сексистички, шовинистички и безброј други вознемирувачки напади и форми на родово базирано насилство. Затоа, законско регулирање на интернет просторот во однос на говорот на омраза мора да се воспостави. И покрај се, жените сепак мора да бидат составен дел од дигитализацијата на општеството, да ги надминат бариерите, затоа што ерата на дигитализација и новите технологии остваруваат и даваат можности за унапредување на родовата еднаквост, полесен пристап до пазарот на трудот, поголема економска независност на жената. Клубот на пратенички бил и ќе биде будно око и коректив за прашања кои значат повреда на човековите права, но и за прашања кои значат унапредување на процесите во општеството. Секако, родовиот јас и понатаму останува предизвик за клучните политички функции, министерски, градоначалнички, раководни позиции во државните, јавните институции, но и во приватниот сектор. За овие прашања говориме, но потребни се законски решенија. Време е да моделираме начин со кој ќе предложиме зголемување на застапеноста на жените во собранието, во извршната власт и повеќе жени градоначалнички. Но жените во политиката не смеат да останат само број. Потребни се подготвени, способни, вредни жени, кои знам дека ги има многу, но треба само да ги мотивираме, да ги охрабриме, да им подадеме рака, да им дадеме можност да станат видливи и препознаени во своите средини и пошироко од средините во кои што живеат. Потребно е нивно јакнење, нивно зајакнување. За крај повторно ќе завршам со почитуваната Опра Винфри, која што ќе рече. Давањето се од себе во овој момент ве става во подобра положба веќе во наредниот момент. Посакувам
уште многу јубилеи на клубот на пратенички. Нашата работа денес нека биде влог за подобра положба на сите во општеството. Ви благодарам. Рина Ајдари,